Simona Marinkova, četvrti ima dva informatika, pa planiram turizam. Štip. Založiš na turizam? Da. Kako pomina četirite godini tuka voće? Prekrasno. Koji ti veša klasa? Slavica Arsova, pozdrav do neja. Kako si zadovoljna od profesorite, od samite su učenici? Pa super, mnogo su dobri profesorite i učenicite. Kako se podgotvuvaš za tvoja kreacija večerva? Pa skoro jedan mjesec. Super. Tvoja ideja beše vaka? Da. Честитки за матурата. Благодарам. Столе, завршив информатика исто. Понатаму планирам да на туризам и гостителство во Штип. Доволен си од 4 години? Да, супер, супер. Задоволен. Јас сум Мартина Павловска. Чувството е прекрасно. Овие 4 години ги поминавме одлично. Секако со најдобриот класен. Кој ми е класен? Класен ми е Златко Петрушов. Добро. Како се подготвуваше за матурската вечер? Па, подготовките траја околу еден месец, секако фустан и поред се. Ваква замисла имаше токму за матурската? Па да, да. Благодарам и честитки за матурата. Јас сум Марјана Величкова, учам транспорт и шпедиција. Сега кога завршувам и се чувствувам прекрасно. Овие 4 години поминаа на вистина прекрасно и се беше забавно и учивме и се дружевме и се беше ок. А кажи ми што понатаму, кои се твоите амбиции? Па сега за сега планираме во Скопје, па ќе видиме уште што ќе одбереме за факултет. Имаш некоја идеја вака? Па да, имам некоја, само факултет. На безбедност. Значи продолжуваш со струката? Да. Како што се гледаш во иднина? Па, се гледам како инспектор во полиција. Добро. Да. Кажи ми околу креацијата на фустанот. Твоја беше замислата? Да, моја беше без замислата, јас си го измислив и така. Добро, може нешто да ни кажеш што ќе те остави впечаток во изминативе 4 години? Па, овие 4 години помине на вистина прекрасно и секогаш треба да ги поминуваме со најмалото темпо, за да не брзаме и да постигнеме тоа што го сакаме. Јас сум Симона Мишкова и завршив транспорт и шпедиција. Тие 4 прекрасни години поминати заедно, што ќе се помнат за секогаш во животот, и не само на мене и сите останати матуранти ќе ги помнат за секогаш. Тоа се едни незаборавни години. Што заврши? Транспорт и шпедиција. Што понатаму? Па понатаму се уште не сум одлучила, но секако ќе биде нешто. Имаш идеја вака што би можела да... Да, нешто со струката. Повторно со враќајна? Да. Али може би се гледаш како инспектор во полиција, може би понатаму? Па да. А кажи ми околу креацијата на фустанот, твоја ли беше идејата, колку време се подготвуваше, сепак треба се внимава на сите детали, и шминка, и фризура. Да, идејата за па како што изгледам беше моја, лично моја, со неколку малку подолго време траеше тоа за да изгледаме најдобро, се во најдобар ред и подготовките течеа добро. Благодарам и честитки за матурата. Благодарам и на вас. Јас се викам Дејан Симеонов, завршив техничар за транспорт и шпедиција, се подготвував околу 2 сата и сум спремен одлично.
и очекувам да спомениме многу убаво оваа вечер. Како поминаа 4 години тука? Овие 4 години беа прекрасни. Што ќе ти остави најголем впечаток? Па дружбата со пријателите, со школските и тие работи, лудориите. Од класниот си задоволен? Прес доволен. Што ќе продолжиш понатаму? Имаш некоја идеја на која факултет ќе се запишеш? Па да, сакам да продолжам исто на иста струка, на Сообраќајен факултет во Битола, па ќе видиме што ќе испадне. Ти честитам за матурата и ти посакувам многу успех. Фала многу. Јас сум Златко Петрушов, професор по Сообраќај. Класен раководител сум на оваа година на профилот техничар за транспорт и шпедиција. И многу ми е мило што бев класен на овој клас, бидејќи беа многу коректни и честни до крајот на нивното учење, односно до крајот на учебната година, до ден денес. Предпоставувам дека сите ќе се запишат на тоа што веќе се одлучили и дека сите ќе завршат, бидејќи класот беше доста добар, имаме отприлика се уште неофицијално, но 2-13 одлични ученици, 7-8 многу добри, но и добри. На полагање се уште нема и се надевам дека во текот на годините ќе ни се запишат исто вакви генерации како што е и оваа генерација. Благодарам и на вас. What?
Italijac, organizacija za mladi, humani stvari, na humanitarni celi, sve sjekogaš poveri, verni, nama prevari, futbol smeri, na masu, da ideš mora da imaš um, sum bil, do site generaciji, 1, 2, 2 i 3, a svega 4, mi nacrni, se bliža na turski test, stoj nam na turski test, niš! Thank you.
ogni rigore in mismo, ogni non mi lavo in verbo. E io ogni si salvo in scarso, ogni non mi lavo in verbo. Thank you.
shorty never act wild. Let me low key on the profile. Catching feelings is a no. Let me tell you how it goes. Curves the word, spins the bird. Loving it curves so weak, don't you hurt. Rolling with the back leg. You never quite know what that means. You got to pay to pay. Just be sure they bang bang to make your way. Понатово и посакувам многу успех во животот на професионален и приватен план. Овој момент би сакал да го искористам и да го поздравиме со еден голем аплаз ученикот на генерацијата во нашето училиште, Илија Рашков. И во овој момент да му добрачиме еден скромен поклон од страна на училиштето. Илија, ти посакувам многу успех понатаму, да го представиш успешно нашето училиште. Јас сум Илија Рашков и завршив на смерот електротехничар за компјутерска техника и автоматика во СОУ Гошови Кентиев. Чест ми е да ја примам наградата ученик на генерацијата. Се надевам дека очекувањата на професорите ќе ги оправда моја иднина, најпрво како добар студент, а
потоа и како добар граѓанин кој ќе го представи училиштето најдобро што може. Морам да напоменам дека во овие 4 години имав прекрасна дружба со учениците од мојот клас, па и со другите соученици. Имавме добра соработка и професорите ни помогнаа да совладаме најголемиот дел од материјалот, кој се надевам дека ќе ни послужи во понатомошното образование. Исто така, да ги поздравам сите професори кои беа инволвирани во тој образовен процес на мене и на моите соученици. Се надевам дека не само јас, туку и многу други од мојата генерација ќе го представуваат училиштето на најдобар начин што можат и ќе во иднина ќе бидат успешни кадри и ќе допринесат и за земјата некоја. Кажи ми само дали и што планираш понатаму? Па вака, се уште сум у дилема, планирам значи или на ФЕЙТ или на ФИНКИ во Скопје да го продолжам моето образование. Во разговор со многу луѓе разбрав дека тие се двата најдобри факултети во Република Македонија, па се надевам дека тие ќе им пружат најдобро образование што ќе можам да го искористам понатаму во мојата кариера. Објасни ми само на кој смер е тоа. Па има смерови значи за програмирање и во програмирањето гледам и иднината, затоа што веќе сите во секој сегмент од човековиот живот се вметнува програмирањето. И тоа е неизоставен дел од целиот свет во моментот и има тенденција да расте таа имплементација на програмирањето. На што се должи еве тоа што го доби признанието, што мислиш ти, што го доби признанието ученика на генерацијата? Па вака, најпрво се должи на најверојатно трудот што го вложив во изминатите 4 години, а потоа и моето представување како ученик пред професорите, пред моите соученици, значи мислам дека и карактерот допринесува да се добие едно такво признание, но пред се знаењето, најверојатно. Добро, кажи ми дали имаш учествувано на државни, меѓународни натревари по нешто? Значи имам уште во основно учествувано на некои натревари по историја, во средното образование учествував два пати на народна техника. Потоа учествував на државниот натпревар на средни стручни училишта кој се одржа во Скопје минатата година, на која го зедов второто место, на што се задоволни моите професори, моите ментори. Исто така учествував и на натпревар по програмирање со мои соученици и се надевам дека и таму добро го представив на училиштето во најдобро светло. Ти посакувам многу успех понатаму. Благодарам. Oh,
Oh,
Ona bila.